На денешен ден, 26 февруари. – 1802 година. Во Базенсон е роден Виктор Юго, еден од великаните на францускиот романтизам, кој покрај Балзак е најголема фигура во француската книжевност во 19 век. Неговите романи Бик Жаргал, Богородичната црква во Париз, Клетници, Морските работници, драмите Кромвел, Лукреција Борџија, поетските дела Оди и балади, ориентални песни и многу други дела представуваат ремек дела на светската литература. Како политичар беше голем борец против деспотизмот и тиранијата. Умре во Париз на 22 мај 1885 година. 1808 година. Роден е Оноре Домие, француски сликар, графичар и вајар. Во своите дела, особено во графиките, беше силен ситничар на своето време и аналитичар на неговите општествени и морални појави. Вистинското значење на неговиот опус го сватија дури и импресионистите. Умре на 11 февруари 1879 година. 1815 година. Францускиот цар Наполеон Бонапарта го напушти островот Елба, кој по абдикацијата му беше одреден како привремено живеалиште, и со мала група следбеници тргнав за Париз за да ја преземе власта. Со тоа почна периодот на неговото владење познато како Стоденови, завршено со поразот на неговите трупи кај Ватерло. 1926 година. Во селото Врбени, Леринско, е родена Тимка Димкова, една меѓу храбрите жени борци на народно-ослободителното движење на македонскиот народ во Егејска Македонија. Загина во борба против грчката владина војска на височината Вулгара, Котелско, на 5 април 1949 година. 2001 година. Управниот одбор на Струшките вечери на поезијата одлучи добитник на Златниот венец на Струшките вечери на поезијата за 2001 година да биде Шејмас Хини, ирски писател. 2004 година. Македонскиот председател Борис Трајковски, 6-члена делегација и 2 пилоти загинаа при уривање на авионот од типот Кингер на 15 километри јужно од Мостар. Дипломира на правниот факултет во Скопје во 1980 година. Специјализира деловно право и право на работни односи. Повеќе пати беше на студиски престој во САД. До 1997 година беше раководител на правната служба во градежното предпријатие Слобода во Скопје. Од 1997 до 1998 година беше шеф на кабинетот на градоначалникот на општина Киселавода. Тој беше председател на Комисијата за надворешно политички односи на ВМРО ДПМНЕ и главен политички советник за надворешна политика на тогашниот македонски министер Љупчо Ѓорѓиевски. Од 21 декември 1998 година ја извршуваше функцијата заменик министер за надворешни работи на Република Македонија. На 15 декември 1999 година беше инаугуриран за председател на Република Македонија. Роден е на 25 јуни 1956 година во Стурмица. 2007 година. Србија со пресуда на Меѓународниот суд на правдата во Хаг е ослободена од обвиненијата за геноцид во Босна и Херцеговина. Судскиот совет со 13 гласа за од вкупно 15 одлучи дека Србија ниту планира, ниту поттикнувала, ниту била соучесник во геноцидот кој се случи во Сребреница во јули 1995 година.